а Ангюшев лицитира со имиња на државата, неговата фирма е предмет на интерес токму на грчкото електростопанство. Кочо Ангюшев мора да ги отстрани сите сомнежи дека продажбата на неговата фирма би се користела за евентуална награда за решавање на спорот по име, на спорот за името по волја на Грција. Тој треба да каже на јавноста која е реалната вредност на неговата фирма.